Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо ХД и денеска ќе снимаме SAMP на New City серверот. И денеска по повод 1300 сабскрајбери ќе делиме малце пари, значи на првите петорица, значи на првите петорица што ќе ги сретнеме, односно на првите петорица што ќе им помогнеме, ќе добијат по 100К, значи четворица по 100К и последниот 80К ќе има. Само момент, е вака боле сега. И по повод 1300 сабскрајбери, прво само ви се заблагодарам на 1300 сабскрајбери, а после да направиме еден деп или дап, да се фати за стап. Еве, и три пати ги направиме. Така да, дечки, пред малку, значи пред не знам колку, може пред 40-50 минути, ставив видео CSGO монтажи, што ги правам, мислам, се трудам околу едитот и све. Има многу дислајкови, коментари каде што пишувате дека нејќете CSGO монтажи и дека сакате, нејќете CSGO монтажи и дека сакате цел компетитив во 40 минути да го снимам, но нема шанси ја тоа да го снимам со GT 730, прегреват, зашто заебан е кулерот и не може никако да се среди, а нова графичка не можам никако да отидам да купам. Така да, дечки, не знам што да правам, момент само да слезам, после ќе ви кажам и зашто е ваков джипот. Што да правам, дур не земам нова графичка, нема шанси да снимам компетитив цел меч, а земам графичка, одма правиме и, како се зове, махрин, не знам. Одма правиме и CSGO дружење, каде што ќе играме компетитив 5 vs 5. Така да, уште ова да ви го кажам, па да почнеме со делење на парите и помагање. Значи, пред се само да ви покажам дека симнав нов мод за хантели, а тоа е BMW мод, BMW, односно BMW X6 за хантели мод. Значи, предобро е, само што го симнав, го инсталирав и влегов, само да видиме внатре. What the fuck? Значи, предобро е и внатре и сигде, леле, ама добро, леле, прв пат влегов. Така да, преубаво е, значи, ќе го користам 100% цело време ова. Ќе влезам вакво со BMW-то, само да видиме нитрот каде пушта, не пушта нигде. Јави. Со BMW-то ќе се повозиме и ќе помогнеме на првите петорица на кои ќе им даеме и пари. Ќе снимаме околу една 10 минути, затоа што сите барате долги клипови, така да, еве, ќе снимаме, ова видео ќе биде во Full HD, Full HD 60 FPS на клип, така да уживајте во видео, добра резолуција и графика и све. Така да, може сега да почнеме веќе со 1.1.6. Е, вака да видиме, значи, што сака, мујка ме повели, да видиме што сака. Повелете. Поздрав до Ричард Фуерс. Дај нешто направи, што е проблем, да видиме. Дај нешто направи. Не изога ништо. Чекај само момент. Да му дадеме парите како што беше ветено и друго да му кажеме, мораш релок да идеш. Мора релок да идеш затоа што не му се вчитувале мапите. Што му излезе, зашто ми излезе? Значи, сакаше да го РТЦ, значи, иде релок. Така да, значи, колку што можам да помогнам, не најде 1.1.6, нешто му е до интернетот и не можеме никако другче да средиме, така да, моментално сега ќе видиме, има читер тука, добро, тоа админ нека оди за одма кога ќе види, ако има некој читер да го банува. Така да, сега ќе одиме и до некој друг, туку сега е 35, до ID 35. Еве ќе одиме до ID 35, повели, По повод, нели, 1300 сабскрајбери, рековме ќе дадеме пари на првите петорица, овако смета. Да, ќе можеме да тргнеме. Иначе, дечки, како што кажав, со CSGO клиповите изгледа ќе прекинам, што се монтажите, нема поддршка. Така да, да видиме некој дали ќе дојде админ. Ако може за да среди колата, му дадеме пари и да продолжиме друг. Поздрав до Борче Боревски, значи наскоро ќе снимам и со него клип. Денеска го барав пред да почнам да снимам на Facebook, не може да го најдам. Така да, значи, не може да го најдам на Facebook, не беше уклучена in-game build, да се договориме да снимаме заедно и да видите каков има тим он и све друго. Исто така, неговиот клип го има на YouTube каде што крши тастатурата, значи има скоро 15.000 прегледи на тој клип, го имаше на Мотика сајтот, рекламирано на други сајтови, не он, туку самиот сајт, односно форум или како и да се вика тоа, така да сега одиме до 143. Да одиме до 143, да одиме pay 143. Кај отиде овој? Му даваме пари. Значи, по повод 1300 сабскрајбери, после стоти пат кажувам, даваме на првите петорица по 100К, односно на последниот ќе има 80К. Така да, поздрав до Гентиле, ми рече да го поздравам. Така да, фала, поздрави до тебе. Така да сега да одиме кај друг да помогнеме, кој ќе побара помош. Исто така, доста ме прашувате во коментар за некоја музика и слично, како се вика, значи сите музики ги симињам од NCS, како беше тоа, No Copyright Sound што е на YouTube, од таму сите ги симињам музики и ги користам, така да сега моментално можеме да одиме до 229. Значи, да одиме до некој 229 и се надам дека ќе се падне некој почетник на кој доста ќе му требаат парите. Е, и на него му дадовме 100К. Каде е точно салонот? Значи, за салонот што е во Лас Вентурас, немам појма каде е, за точно ми кажува дека е. Не знам каде е, така да, поздрав до Макс Вигаро, значи не знам каде е поточно, дај репил сега ќе го даеме. What the fuck, се деси нешто заебано, што се деси, немам појма. Сега ќе му даеме рефил и да му поправиме колата. Затоа што не успеавме да му средиме, да му кажам каде е салонот, значи немав појма, затоа му ја рефилнав колата за да има гориво да оди да бара, затоа што според мене морав да му покажам, но се извинувам, не знаев. Значи со 229 средине, уште да одиме сега ГМ до мене до Ел Фиренцо. Значи, голем поздрав до Ел Фирензо, он е последниот што ќе му ги даеме парите, затоа, еве му ги дадовме последните пари што ги имавме во мене, односно тие беа 80К. Чекај. 107 и give rank 107. Пети ранг. Значи, на Steam имате во дескрипција, ако сакате да ме аднете, му помогнав некому што може, односно ми побара пети ранг и инвајт. Сега што е кај мене инвајт, му доделувам пети ранг колку сака, доколку не ништо. Бизнисот и вилата ми се продадени овдека, така да остана све исто како што е, само што све исто остана, само... Оу, малце лагира тука дека има многу хантлиња, односно BMW X6. BMW X6. Така да, веќе тоа е тоа, изгледа, значи, дадов на сите пари, помогнав на тие што може, ќе помагаме уште. Се што сакав да кажам дека вилата и огласникот се продадени, на Steam има, кој сака може да најде, скоро има сега веќе 40, 50 пријатели. Опа, доста влегува во моментов, четири, пет. Така да, еве ќе ги поздравиме Герито, поздрав до Герито, Роберт, Роки, Лебланс и Леон и Дани. Ај се среќи некој на Михаел Колинс, заклучен мој акаунт, односно баниран е од Дон Викса. Така да, дечки, да ги поздравиме админите, гейм мастерите и тоа е тоа, изгледа. Заборавив на почеток, така да еве сега, поздрав до Ховард Пеле, Борче Боревски и Дон Викса и од гейм мастерите. Поздрав до Михаел Бонатуре и поздрав до Љупчо Кузански, како што гледате, исто така имам и две репутации, значи тоа што бев, односно сега за зимскиот распуст сум многу поредовен отколку кога беше школата. Иначе, поради измама е бануван Михаел Колинс, еве видовте у клип. И уште нешто сакав да кажам, поздрав до Герито. Значи, он беше цело време ингейм, уште од сабајле, од 8 сат сме ингейм со него и другите што беа. И Андреј Симич и него ги памтам. Поздрав до нив и да не заборавив, за малце ќе заборавив. Поздрав, се извинувам што удрив со микрофонот. Поздрав до, како се викаше, поздрав до Рефик, односно до Џони Алендер, за малце ќе заборавив да го поздравам него. Клип никако не можеме да се договориме да снимаме заедно, он е у Германија и не можеме да снимаме заедно, у Германија се учи. Кога се доаѓа дека е прва смена, дури наке 4 сат дома и не можеме да се најдеме, односно да најдеме време за да снимаме. Убаво стварно. Иначе, тоа беше се, дечки, имот не продавам, имот не продавам, ништо, ако ме прашувате, стално не продавам имот. Исто така, кој има CSGO скинови, може да се договориме некако, ова, она, знаете. И ме чуди нешто што графичка ми дозволува да снимам GTA San Andreas со 100 FPS и таму, само што кажав дека има 100 FPS, имаше фрейм дроп каде што падна на 50 и сега моментално е пак 99. Така да, дечки, тоа беше се, да не довлекувам многу, да не го правам уште подолг клипот, иако сакавте долги клипови. Тоа беше се. И уште нешто да ви кажам пред да завршам со клипот. Доколку имате некој проблем и слично, не ми фрейм дропај, не те скршам. Доколку имате некој проблем и нешто слично, доказите, односно сликите, не ми ги праќате по чат, односно ставете ги на форум. На форум уште побрзо ќе ви бидат одговорено и казнет ќе биде измамникот или дамерот, погерот, нон-дроперот и слично. Ставете на форум тема, ќе видат админи, одма ќе локнат, ќе го стават него дупу затоа што е на форум ставен, а не е пријавен ингейм, значи дупу ќе биде ставен во затвор. Поздрав до Ивановски Петар. What the fuck? Ја, ама скокна ми изоди од памет. Поздрав до него и да не довлекувам веќе, како што од преска кажа. Тоа беше све. Доколку се свиѓаше, лайк, шер, сабскрајб, многу ми значи. Па веќе 1300 сабскрајбери, цепаме до 2K саб. Така да, CSGO монтажи, доколку не се свиѓаат, оставете коментар зашто не ви се свиѓаат и дали да продолжам да снимам такви или не. Ја изгледа нема веќе да продолжам да снимам, значи имам уште една CSGO монтажа која едитирав 2 сати и испадна добро, така да може тоа само да ви се допадне. AWP kill е, еве ви открив, многу јак имаше double kill со no scope, да, со no scope, double kill. Со AWP и многу слични срања што испаднаа добра. Значи, тоа беше се, дечки, доколку се свиѓаше, лайк, шер, сабскрајб и се гледаме на наредното клипче. Поздрав!